10:26, вие слушате одлична музика, вие слушате убав ден на Радио Пела и секако оние содржини кои што ние ги планираме да ги реализираме, тоа го правиме на спонтан начин и онака како што ни налагаат ситуацијата. Но сега на линија имаме едни двајца прекрасни дечки, односно нашата билкарница. Да не заборавиме дека денеска е среда и време е за малку лековити дејства и лековити совети од Дејан и Христијан Ачковски. Јас мислам дека е вистинско време да се поврзиме, а тоа ќе го направиме токму сега. Добро утро, добар ден. Добро утро, добар ден. Еден голем поздрав до вас. Радио Пела од нас и мислам дека е време за малку здравје. Така е, кажа, така е, така е. Јас најавив малку здравје, малку лековити дејства и малку совети од ваша страна. Денеска имаме нова билка, денеска имаме нови ваши совети, само да ги слушнеме треба. Да, секако. Добар ден, уште една среда со нас, малку едукативно ве носиме повторно во царството на билките. Денеска сакаме да ве запознаеме со една билка која на прв поглед искрено баш не ми не привлекла многу. Посебно овој период од годината кога поминатото време, кога е поминато времето на нејзиното цветање, на нејзините цветови. А се работи за една трнлива грмушка без некое посебно значење за нас, иако е корисна и за зајаците. Ако знаеме па колку е лековит нејзиниот корен, би ја ценеле многу повеќе. Повелете? За која билка станува збор? Денеска ние почнуваме со кажување, вие ќе ја покажите се надолу. Ќе ја покажиме ние сега моментално, полека ќе ја покажеме и ќе видиме колку лековити дејства има. Јас се надевам сигурно повеќе од 1000, па затоа имате време да ги набројите слободно. Ајде да почнеме, да почнеме. Денеска зборуваме за зајачкиот трн. Прво да кажеме зајачкиот трн. А латинското име му е Ononis spinosa, доаѓа од зборовите магаре и полезен, значи полезен за магарината, овде со зајаци, зајачки се вика кај нас, и тоа одамна од кога го запознавме не бунеше да ти кажам право. И уште многу одамна од стари времиња се користел за лечење на рани и тешко уринирање. Кај зајачкиот трн најчесто се користи коренот, тоа го спомнавме, а може да се употреби целата билка. Содржи етерично масло, танини, шеќери, сапонини, а најважно од зајачкиот трн, дејството, значи лековитото дејство, се должи на гликозидот ононит и сапонините. Најважната работа кај зајачкиот трн е тоа да кажеме дека неговиот корен е појак диуретик и од конското топавче, и од коренот на макдоносот, што а тие се сметаат за многу силни диуретици. Што значи оваа билка е една од најјаките природни диуретици. Некои авторитети тврдат дека зајачкиот трн има противовоспалително дејство и затоа се употребува и за цистити. Но се употребува и за сите следниве што ќе ги наброиме болести. Како? Лечење на асцит. Асцит е кога организмот собира течност, посебно во делот на абдоменот, или некојаш може да се случи во делот на во нозете, да речем. Тоест, водена болест. Потоа служи за потен. Служи против воспаление на бубрезите, камени песок во бубрезите, гихт, реума, тешко уринирање, простатити, фурункули, камен во жолчката, нормализирање на работата во дебелото црево, а се користи дури и за забоболка. Чајот од зајачкиот трн, треба да напомниме, уште дека чисти крвта, лечи катар на мочниот миур, многу е добар против најразлични болести на срцето, ја зголемува амплитудата на срцевите контракции, значи така функционира, и ја потикнува работата на бубрежното ткиво. Благо го зголемува крвниот притисок, а се користи и за болести на црниот дроб. Многу е важно да напомениме дека ја елиминира вишокот вода од организмот, а тоа не мора да бидат асцити. Например, ние најчесто го користиме во форма кај што треба луѓе да славеат неколче, например, бидејќи
на и дали и дали тие луѓе што треба да слабеат треба ова да го конзумираат со ваши совети, ама пострикни ваши совети. Па зависи, ние Николче, најбитната работа е човек психички да него пресечиш едноставно речено, ако му речиш на човек сега не треба да јадиш ова, ти психички го кршиш. А ако го оставиш да си јади нормално како што си јадел, само му даваш помош што треба да се исфрлаат работите од организмот, тогаш на вистина, уште на самиот старт, психички го имаш подготвено и човекот почнува нормално како што треба да си слабе. Да, значи си функционира, само се до треба да биде умерено. Не најнаш да се пресечи да му се каже готово, опасно е, како што напомна Дејан. Сега сакам... Ајде, повеле. Јас ке си прашам, моите прашања се обштонародни. Со самото тоа што самата билка рековме дека е диуретик, таа може да се употреби кај срцева слабост, кај најразлични бубрежни воспаленија и отоци од различна природа. А покрај тоа, ја оттранува и вишокот на мокрачна киселина од организмот, што значи во овој случај е одлична за реума, против гихт, а исто така го оттранува и вишокот слус од белите дробови, што значи дека е многу погоден за бронхит. Водните и алкохолните екстракти придонесуваат за намалување на проникливоста и кршливоста на капиларите, а тоа е причина билката и препаратите од неа да се применат како лек за пропуштени вени и кај хемороиди. Чајот од зајачки трн или капките помешани со вода се одлични за испирање на устата, бидејќи така се спречуваат на тој начин крварења, посебно крварење на непцата. Осем за внатрешна, зајачкиот корен се користи за надворешна употреба, односно во форма на бањи, за лечење на дерматози и најразлични екземи. Едно од најубавите својства на зајачкиот трн е дека го поседува својството да го реактивира организмот. Тоест, со негова примена се исфрлаат секаков вид на токсини и истиот поттикнува едноставно рестартирање на организмот. Точно е ова својство Дејан што го напомнува и тоа е многу полезно при обиди кога младите не можат да запременат. Да не заборавиме дека ова билка исто така е многу важна при една модерна болест, дебелината. Може да се користи самостојно, но влегува во составот на многу чаеви кои го помагаат процесот на слабење. Има својство да го забрзува метаболизмот билката, така што се тупат масните ткива, а и се намалува апетитот. Одлична е и при помош кај фурункулоза, т.е. воспаление на коренот на влакното, најчесто предизвикана од златниот стафилокок или стафилококус ауреус. Зајачкиот трн се користи против целулит, денеска модерна, најмногу се секира жените за тоа, кој е често проследен со задржување на вода во организмот. Многу важна улога има и во акушерството и гинекологијата, така што чајот од оваа билка се користи при патолошка бременост, проблеми со бубрезите, најразлични отоци, албуминарија и хипертонија, самостојно или во комбинација со други лековити билки. За тонизирање пак на мускулатурата на матката и како средство за запирање на крварењата после периодот на раѓање, зајачкиот трн е одличен избор за секоја жена. Но не само кај секоја жена, успешно се применува и во лечење на аденом на простатата, да не ги заборавиме и мажите. Ако во некој случај, например, организмот не ја поднесува билката, можно е да има више плачење на више киселина, во тој случај, индивидуално кај секого, не треба да се употребува оваа билка. Еве, например, уште нешто да спомниме. За време на земањето на оваа билка потребно е да се внесуваат многу течности, за да не дојди до дехидрирање, бидејќи зајачкиот трн има силно диуретично дејство. Повели Николче, прашај сега што те интересира. Ја гледав фотографијата и не знам дали сум видел, јас многу ретко одам во природа, но мора да ми кажете каде може да се најде овој зајачки трн. Се гледа дека е трн на фотографијата, но го има на посебни места или може да се најде каде и да прошетаме? Не е баш секаде каде и да прошетаме, и тој си бара секогаш водорични места бара. Значи коренот е многу длабок, бара водорични места, малце
тежок за копање. Вертикално. Да, вертикално слегува долу до метар, метар и половина може да оди коренот. Така да не е секаде кај што ќе поидиш да го најдиш одно во моментот. Тоа сакав само да кажам. Но, ако човек се исконсултира со вас, сигурно ќе го најде. Не мора да го најди, кај нас го има во форма, например, на капки во секое време. Не мора да оди да го бара. Добро. Дали имаме уште некој совет плюс за овој заечки трн? Значи, можеме само да кажеме, но просто приготвување, ако веќе некој си го има како во форма на чај дома, една супена лажица со ситно насеткани корени, се ставаат по пола литар зовриена вода, се вари уште 5 минути за тоа што е корен, се остава 2 часа да се излади, се прецедува и се пие по еден филџан 3 пати на ден. Ако се работи пак за капки, значи капките по 40 капки до 70 кг тежина, се земаат за некаде 10 дена, после се прави 10 дена пауза. Капките се најлесниот начин, бидејќи ниту вариш, ниту мијаш, ниту подготвуваш ништо. Тураш капки директно во водата, пиеш. И уште нешто да кажеме дека зајачкиот трн, коренот, треба да се пие 10 дена, а потоа организмот да го оставиме малку да се опорави, а потоа, после една недела, пак да продолжиме следни 10 дена. Се пие со паузи. Ви благодарам за овие исцрпни информации. Верувам дека сите они кои што не слушаат и кои што не гледаат, прво, ако им е потребно ова лековито својство на зајачкиот трн, ќе побараат совет од вас. Јас уште еднаш ќе им препорачам, билкарница има 1 милион совети, затоа што таму лекот е 5 пари, само треба да го најдат. Ви благодарам уште еднаш, еве и ни се изгуби и врската. Мислам дека одлично. Ете, за крај, уште еднаш да ве чуеме со вашето мото. Малку ни се изгуби врската, но ќе оставам да се завршите во ваш стил. Да, секако, секако. Нашето дружење со Радио Пилаве направи побогат и денеска за уште една лековита билка. На вас останува ценети наши слушатели да ги собирате нашите искуства и совети како најголемо богатство. Затоа не бидете скржави, туку и вие споделете го знањето со они останати кои не чуле за ова многу ценета и лековита билка. Имајте го секогаш до вас зајачкиот трн и проверете дека не е лага се што е кажано за него. Значи во петок за 2 дена нека ни е честит празникот Успение на Пресвета Богородица, а до наредната среда бидете бодри, весели, стрекни. И Дејан и Кико од билкарница.мк уште и ви велат: бидете здрави, оти лекот е 5 пари, само треба да го најдеш. Убав ден. Убав ден.